Теренот на Бело Брдо на прес ги собра младите од СДСМ и ВМРО. Првите излегоа со обвинувања дека иако е ветено, на овој терен ништо не е направено. Старите собликувални се целосно руинирани и наликуваат на мини депонии. Нема ниту трага од најавуваните трибини, а што е уште позастрашувачки, на овој терен нема ниту вода и струја. Овој терен требаше да биде користен и за реализација на практичната настава на учениците од дисперзираната паралелка за фудбал, која е дел од Академијата за спорт. На ова експресно реагираа младите од ВМРО кои истакнаа дека спортот е еден од приоритетите на централната и локална власт. Меѓу нив е и спортското игралиште за фудбал со вештачка трева во Бело Брдо, кое е реновирано и кое го користи и Спортската академија во Штип. Во тек е тендерска постапка за комплетно реновирање на собликувалните на ово игралиште, кои поради негрижа биле целосно руинирани во времето кога локалната власт ја водел СДСМ. Затоа е задоцнета реакцијата на СДММ од Штип на оваа тема. Како потврда на кажаното, тие наредија список од 12 спортски терени во Штип направени или реконструирани во изминативе неколку години. Меѓу нив спортската сала Јордан Мијалков, неколку повеќенаменски игралишта, фудбалски, кошаркарски и тениски терени.